Значи се тоа го имаш на интернет, на Google, на не знам, само интерес ти треба. Да се заангажираш, да се заинтересираш. Ако се заангажираш, ако се заинтересираш, се нормално, ако купиш исхрана, нормално може побрзо резултатите. Ама сакам да кажам, се зависи од тебе, брат. Ако сакаш само и ако речеш четврток, че поидам вака така, знаеш, ако го организираш дено, а не е денеска, ништо. Ако е денеска, брат, стануваш, идиш, трчаш, возиш, било шо, е, глед. И цигарите многу смета. Да напомниме, значи периодов алкохол цигари. Добро утро, добар ден. Ден почнува. 7:15. Лето е, не се спија. Така да. Кај 7 се станува. Од сега, од денеска. Ова ќе биде прва недела, почнувам режим. Значи, во режимо нема цигари, алкохол, опуштајне и таква работа. Легнување што е можно порано, станување кај 7 сата, пошто е сега жешко, не се спија нормално. Вече јуни месец дојде, фала му на Господ, времето се упре. И денеска ќе гледате дејли влог. Тие влогови ми се најгледани и ќе се обидам да ги снимам се повеќе и повеќе. Ако сакате нешто друг контент, слободно пишете во коментар. Дали тренинзи, дали слично. И прво и основно, нормално, ќе си измијаме лице, ќе си стегнеме и на точек. Значи спремно е, сакам да кажам, истегнати. Сите физиолошки потреби извршени. И телефоно, другата камера. И одиме во поход на планинчето. Значи ова ти е фастет кардио, ништо на сабајле не јадиш. Може на банана за таму да си земиш евентуално. И после тоа протеинче, па јајца, па сите тоа. Значи сакам да ти кажам, фастет кардиото. Ти е 12 на сати не си јаден. Телото ти е во fasted state и знаеш за топење на салото то не е докажано, ама мене убо ми делува, бидејќи имам кажано во претходните видеа, го скипнувам поручекот, знаеш, наместо поручек во 9, пример се во 7 стануваш, така че се пријади до 9, и сега вам таму нешто дочекот до 10 сато сега ако ќе се забам, 9:30, кафе, мафе, вамо таму, знаеш, 11 ќе ме вати поручекот и смете поручекот ќе ти се слади затоа што си потрошил прилика 700-800 и 1000 калории со дочекот. Значи времето е топ, фала ти Господе. Се гледаме на планинче. Ептен убудува ти викам. Кардио ово ти е апхило, знаеш? Планината ти е екстаза, во вистинска смисла на зборо. Бака те костер живот и прави филингот ти е најубав. Знаеш, пикира да срејчата. Музиче многу добро. И цигарите, брате, излегува. Значи цигари и спорт воопшто не оди. Не постои спортиста, професионалец, што пуши цигари и што спортува. И кардио мо тепа. Али кардиото ти е за мене најважното. Го пумпаш срцето 150, е вака си возиш 150 ти е срцето. Природа кога утре wonderful. Си знаварна. Планинава тече од вода. Ајде од понатаму, ќе зборниме. Ќе зборниме. И оде другар, е најбото место. Влегуваме во Lord of the Rings. Ова и сенка. Не знам, брат, што ти речам. Брајчо и сестри, тро муви. Најшо е период, ама многу убаво е, другар. Види, види. Жими најмило не раложам, жими мајка. Музич одлично, хит хот, since 82. Ја дека 82-ра, знаеш и. Ляле, шуво, другар. Не ми се зборува, еј. И не знам, брат, оде да дојдиш, нема шанси. Сакам да кажам,
акција, дали со трчање, дали со точак, дали пешки, дали не е битно, на планина идиш и нема шанси, вау, да не речеш шо е ова убајни. Знаеш ти убајни ги немаш во градо, а оде си сам мирно е место ово, знаеш, пили не слушаш, или музика, не е битно, ама не еден празник за очи, зелено, многу зелено, види. И знаеш, порано имаше муабет, одам шатаровка ме и ми викаме шо има. Шо бара шатаровка ме, змиврија. Знаеш овие стари бе, негативти што се, шо, например, не може позитивно да најде во ништо. И ти вели, абе будалази човек, во овие 10 години, 12, шо возам, две змии имам видено. Абе змија нема брат, шо бара змија кај што си ти. Будаласи. Гледай, гледай. Селечка бата. Знаеш како? Битолчани пелистеро, да, ама многу стази и многу интересна е селечка, вода е полна, не знам. И абе планинче море, нема врска, планина парк појди истрачи, нема проблем, разбираш. Битно фастет кардио на сабајле и да те наполни во теко на дено да можеш да правиш што сакаш, сакам да ти кажам и че извежбам тежински, че се оптеретам. Ова е кратко туриче 10 км од денење. Нема многу апхил, па не знам. Отприлика, па шо знам, 150-200 максимум нека има метра апхил. То шо не е многу, знаеш, шо не е ич. И уживам. Ај, остајте ми да уживам, че се јавиме погоре. Значи, 500 калории до сега. 5 км апхил. 5 км даунхил. Али другар, зелени очи, се е зелено другар, види, не знам, па шубо другар. Значи малце погоре сме од градо, ене во градо со пострани луѓе. Се извинам за негативниот коментар. И сега ќе правиме адреналински спуст, значи малце да одмориме. Сато е, колко е сато? 8 сато е, значи до 9 сато. Искапен и можам на работа да појдам, што значи дека стануваш рано. Сега нема шанси да заспиеш и да спиеш во жешкото. Под клима сигурно не си будал да спиеш. И не знам другар, пробај авантура, те канам. Дојди на планинче, дојди си со точак, пешки, како било. Почувствува енергијата, планината што те дава. Тоа е, не знам, фантазија и фантастично ќе се чувствуваш. Те уверувам. И а сега бате, ќе правиме спуст страшен надолу, значи спуста ќе биде така, овде ќе има карпичина, барпичина, адреналински би го рекол. И нормално адреналино, значи ова ти енергија, ти се троши кондиционно нагоре апхило и за линија, за стомачни, за сите ти работи, а додека даунхил ти е за да не пиеш лексилиум, да не пиеш диазепам, да не дојди некој негативен оговарач како што е цел град во Прилеп и да те изнервира, знаеш. И да ти зборни в лице, например, немаш... Не можеш да коментираш негативно, бе, брат, овде, кога ќе дојдиш. Не знам, свршуваш. Ептино, wonderful, прекрасно. Ај на кацика ќе ви дам се малце со спусто, ќе застана на една карпа, кај што е уште полу. И така, ајде, ќе каснеме се. Значи, бананче се ќе касна, дома кој ќе помеден протеин. И одиме јајца и сето ми е планирано денес кога ќе го јадам. Скоро секој ден ги планирам оброците и нормално кога ќе планираш денот саба или вака со точак, имаш работа, ја обауваш, ја завршуваш, како, не знам. И може да ти кажам дека е зависно ова. 12 години е како се качувам на истава планина, се лечкава и не знам, секојаш уживам, така да. Линијата ми е одлична, добра линија, значи немам, има некоје малце салце, ама сега ќе го стопиме за една недела две. Со тоа што некој што ќе јади лајна, земаш ова, земаш она, не брат. На сабајле се трошам со точако, а на одручек со теретаната, ќе видите во видеото 40 имам намера да ја кренам, шо вам, 7-8 пати. Сега намалена ми е силава, не вежба многу агресивно кој што вежба во зимато. И нормално, јаглех хидрати помалце, знаеш. И... Знаеш како елехидратите ти треба, нарочито ако си дебел не ти треба, знаеш.
А иначе ако вежбаш за памп, ти треба за ева каде енергија да имаш за нагоре и сето тоа. Банани 2-3 се јада, овоше, зеленчук во текот на ден обавезно. Да се бавиле овезни снеголки, јајца. Нема математика, море ки изникаква. Не, значи пуштина на нити ти треба некој да ти кажува да ти направи исхрана тоа што не да го јадиш. Нити, значи сето ова го имаш на интернет, на Google, на не знам, само интерес ти треба. Да се заангажираш, да се заинтересираш. Ако се заангажираш, ако се заинтересираш, се нормално, ако купиш исхрана, нормално може побрзо резултатите. Ама сакам да кажам, се зависи од тебе, брат. Ако сакаш само и ако речеш четврток, че поидам вака така, знаеш, ако го организираш дено, а не е денеска, ништо. Ако е денеска, брат, стануваш, идиш, трчаш, возиш, било шо, е, глед. И цигарите многу смета да напомниме, значи периодов алкохол, цигари и сите тие работи. И тоа е тоа, ве поздравувам сите и ќе се видиме ајде во наредно во понатамошното видео. Ќе ви пуштаме се на слико од камерата. И така. Овде е школското скокче, кај што се учиш да скокаш и други некои финти, ама тешка работа денеска. Уј, еј, жива вода, друга леј. Ајде, ти бе работа. Доста е, господи. Ајде, доста е. Нема паза и не се крива. Нарочито, ще имам празди. Ура, колко е добра стата, друга руба. И другарче, ти викам 6 јајца си спремив, пржени, доматче, доматчето ти има потасиум и ти треба во организмот зеленчук и овоше, значи зеленчук и овоше во текот на ден обавезно. И еве, некој лепче бриош миош денеска ново, ќе си го подпечам. Жбрц, две лепчина и сметај колко има овде, 400 калории од прилика. Не знам че ги внесам и од прилика за 2,5 сати. Ќе пијам еден шейк за да имам сила за време на тренингот. Тренинг ќе направам добар. И се е во глата, брат. Значи се е во глата, треба да ме сватиш дека ќе замислиш нешто и ќе го ствариш. Значи во текот на денот си замислувам се тој и тој и тоа, тој и тој и тоа. Праве точако, теретанџето, на работа да се сработи нешто треба ово она, знаеш, си правиш програма од уште од сабајле и нема да има проблем. Те уверувам. Се гледаме во понатамошниот дел од видеото. Како се пушташе? Дојди, пуштена е, дојди. И ова официјално втор оброк, значи 2 сато. И протеин ќе правиме. И за време на ручек пилеш кој ќе се јади, ќе се објасни што тренираш, што како. Битно. Не е оброк ова, него чисто за протеинчето да биде над 150 грама. Еве вака протеинче. Жврц. Нормално до за и пол, нема проблем. Ајде са креатинче. И креатино го почнувам сега брзо. Ево вака. Ево вака. Ево, тоа е тоа.
тренинг протеинчик. Шо рековме, друга робаше, може по секое време. Во теко на ден, во теко на ноќ, ако се разбудиш, нема. Колку имам да ги грама пилешко мега? Да? 200 има? 170. 200 грама пилешко. Абе, кај сте, бе, бе, заправите, бе, бе, нема шо правите, ај малце влезете, малце. После да протеину, после протеину, значи сега е 2 сато, тренинг да направим и после протеину. Браво, браво. Шо правиш? Пилешко. Да, бе, пилешко. Протеин. Па биваше протеин, бе? После тренинг. После тренинг, да. И сега по 4-5 минути. 4-5 минути помине, да. Да знаете, сад после протеина. Ја глихидрати денеска многу малку че внесам, тако само приедено. Само протеин, да. Многу протеин че внесам. А цената му така че ти видиш? Не, бе. Рифит дейч имам четврток. Значи фул да јадиш се, ја глихидрати, а? Или недел или четврток. А у ти така четврток, бе? Ти бош ден ми е че. Жиди се. Добро ме, добро. Ајде, че се гледајте. Убо гледајте како станува најак. Да, убо му кажа. Убо ми кажа, да. Иде да сме до краја на видеото. Се надевам дека ве бенди се видеото и не знам вакви видеа, дај Господ да имам енергија да снимам, али знаеш видеото треба да се сними, да се едитира, па не знам да ти текнеш да кажеш како да кажеш, знаеш да не се глупираш на видео и да не види цело време топато. Значи рипчето што го видовте се изеде на два пати, прилично голема количина на ориз имаше и оризот го делев со Бобио, али сакам да кажам сигурен од 400 грама ориз имаше и ги изедав на два пати, рибата беше ослич, пол кило ослич, од Кусески, поздрав до Дамјан. Пилешкото беше од Папо, поздрав до Ангеле. И не знам, оброците беа, пилешкото беше 100 денари, рибата беше 100 денари, оризо беше 70 денари од Ката Кейтери. Значи за 270 денари оброко беше кнап. Оброците веќе ги објаснам во теку на денот, ќе направиме калкулација сума сумарум со нутрицијата. Денешниот ден беше прекрасен, 25 степени и после долго време излегов на планинче. Значи правиме муабет, јуни месец завршува и уште сонцето не е кој што треба излезено. Иначе прави муабет лани, па сигурно едно 60-70 райди имав до сега. Се дружив со екипата на Skyred, не е битно. Значи годинава, подоцна почува сезоната и се надевам дека нема да заврши со да се расипи пак времето. Просто кажано, денот беше прекрасно си поминал, значи прекрасен тренинг направивме, со Сашка да тренирав, гради, извежбав гради, малце трицепс, отприлика едно сат и пол тренинг, гради направив, една хамер, една вежба на хамеро, после горен дел гради, па на рамна 40-ките завршна серија, што ќе го видите, што ја видовте во видеото. После тоа направи флайс, за горен дел гради флайс, разликување што велиме, сајлата е турнав од оздола и на крај направи дипс. Отприлика, не знам, 150 дипс со собствена тежина и после тоа турнав 200 или трицепс. И заврши тренингот така да денеска доста продуктивен ден, отприлика 4000 калории. Значи 4000 калории со тоа што ќе внесам отприлика 2000 и нешто калории со тоа што дефицит имам голем денеска и не знам, ќе пазам на еглехидратите, мада еглехидратите ми треба да ме наполна и не знам, почнувам периодов да биде, мислам, го стартувам официјално периодов летен и ќе спремам топ форма тока е октомври месец. И да не откривам ништо, че се зборувам од ранните видеа за тоа и се надам дека живате во видео, што знам, се трудам да биде пократко колку што може. И објаснато е се како што треба, значи нутрицијата, тренинзите и утре исто, са вајле че станам кај 7, че извозам со точако, малку пократко турниче че извозам, бидејќи кондицијата ми не ми е на тој левел за да можам секој ден да бувам и да вежбам. Утре имам грб тренинг, значи грб со бицепс евентуално. Исто со Саше ќе вежбаме, може да снимиме нешто. Зависи енергијата, зависи така. Че денеска доста исцрпувачки ден, еве го веќе 10 сато ближи. И сакам да кажам, пак ќе речам, видеото бара енергија, знаеш, да потрошиш, едитирај не ти бара, па сигурно 2-3 сати едитираш. И сите ти работи, знаеш, исцрпува.
Ја мислам дека и нема потреба да се снима секојдневно видео. Али доколку имате желба да снимаме видео во теретана, со тренинзи, со туторијали, со не знам, пишете во коментар, кажете што сакате да се снима. Сакате челенџи, сакате вакви дневни влогови, значи дневни влогови најмногу ми се лайкувани, најмногу ги барате. И така да ќе се трудам барем по две неделно да ви пуштам. И како што ви кажав, 3900 калории до сега имам потрошено. Значи и утре истиот тертип го имаме, четврток или недел, не, недела ќе ми биде refit day. Значи во недела најмногу јаглехидрати ќе јадам, па отприлика ќе ја дуплирам протеинскиот интек ми отприлика 200-230 грама, значи ќе внесам околу 400-450 грама јаглехидрати во недела. Ќе го објасниме тоа во наредните видеа да не откриваме се. И не знам, страшна форма до октомври спремам, сега сум 84 кило, прилика 83-4 кило и планирам да бидам доки 88 кило, 89 максимум, чист мускул, со тоа што ќе биде многу тешко. И на дополнително ќе ги објаснам и суплементите што ги земам, дозволени вакви такви, и се надевам дека уживате видео, ве поздравувам и ви посакувам се најбол.